Дињата е еден од омилените плодови на луѓето во летниов период. Таа е синоним за свежина и здравје, а во секојдневието може да се конзумира на различни начини. Јадеме, како да не јадеме? Е, па свежо се јаде дињата. Онај прави кашички и се, и сок на блендер там вама. Па јадам дињи секој втори ден и затоа се многу убави. Производството наше е многу убаво. Па свежи, нормално. Свежи, свежи. Од нутритивен аспект, дињата содржи многу каротин, витамини од групата Б и витамин С, богата е со калиум, фосфор, магнезиум, калциум, железо, цинк и бакар. Поради сето ова, уживањето во вкусот на дињата во исто време значи и голем бенефит за здравјето. Дињите се користат за заштита на кожата од изгореници. Во народната медицина тие се користат при камени во бубрезите или пак при убоди од инсекти, а исто така добро го детоксицираат организмот. Првите дињи веќе се достапни на градските пазари. Дињата е од Пепелиште, Неготино. Се продава по 30 денари килото. Што да ја познаеме? Па познава се по кората. Руски десерт и познава се, ваат е руски десерт, убава диња. Ваат е диња, екстра диња. Пепелиште, Неготино, најубава, покрај Вардарот таму се наоѓа. Има ли повеќе врсти на дињи? Има, има медена роса, руски десерт, има разни дињи. Вие се првите дињи што излагат. Дињата по потекло е од Азија и Африка, се култивира и користи како храна повеќе од 4000 години.